Тоа што го предложија граѓаните и се она што ние сметавме како локална самоуправа дека представува приоритет, сето тоа е вметнато во програмите на Општина Василево, за да потоа биде преточено целото тоа во буџетот на Општина Василево. И јас се надевам дека за известен период, односно за период од околу една година, ќе бидеме и сведоци на реализација на истите, односно се она што го изгласаа граѓаните, да можеме да успееме да го реализираме, а се разбира и паралелно она што ќе произлезе понатаму од потребите на граѓаните, повторно да биде реализирано, бидејќи ние како општина секогаш сме ги гледале и сме ги слушале интересите на граѓаните, така и овој пат ќе се трудиме наредната 2016 година да реализираме се она што е приоритет. Со одржувањето на сите овие пет форумски сесии ние докажавме дека општина Василево и во изминатиот период и оваа година својот буџет, своите програми ги работи транспарентно врз основа на се она што ќе го предложат сите граѓани на сите 15 населени места во општина Василево. Јас би си им се заблагодарил овде на сите оние граѓани кои издвоија од своето драгоцено време да присуствуваат на петте форумски сесии, што покажува дека и интересот на сите граѓани, на целата популација на Општина Василево е голем околу работата на Општина Василево, а всушност ние тоа и го покажуваме, односно им се одолужуваме со транспарентно работење и со давање на отчет према граѓаните за она што тие го предложиле.